На денешната седница владата ги разреши Филип Петровски, досегашниот директор на Државниот архив, како и Лука Кржаловски, довчерашниот директор на Службен весник. На местото на Петровски е именуван Кирил Петров, додека на местото на Кржаловски е назначен Мартин Костовски. Специјалниот претставник на Обединетите нации и посредник во преговорите за името меѓу Македонија и Грција, Метју Нимиц, в недела и понеделник ќе престојува во Скопје. Неизвестно е по средбите кои Нимиц ќе ги оствари во Македонија со државниот врв, дали ќе замине во Атина. Америка ги предупредила сириските власти дека има индиции за подготовки на нов хемиски напад и го предупреди претседателот Башар ал-Асад дека ако истиот се случи, виновни ќе бидат и тој и Русија. Според Белата куќа, активностите кои тие ги следеле во Сирија биле слични на амбиентот пред да се случи последниот хемиски напад, по кој Доналд Трамп нареди бомбардирање на воена база на Сирија.